Со садење цвеќиња, бојадисување на дрвјата од штетници и цртање, учениците од Основното училиште Јан Амос Коменски го одбележаа Денот на екологијата. Денеска одбележуваме два празника. Едниот празник е Светскиот ден на екологијата, вториот празник е првиот пролетен ден. Нашите ученици и нашето училиште, како и секоја година, е спремно со активности за овој ден. Со оглед на тоа дека имаме и статус зелено знаме, највисок еколошки статус, единствено училиште во општината, се организиравме на различни начини според возраста на учениците. Најмалите ученици ги украсуваат, значи, оградата со креди во боја, цртаат разни цветови, еколошки слики. Поголемите ученици работат во еколошката патрола, која што ни функционира редовно во нашето училиште. Фаќаат прибелешки во што сме добри овој месец, во што треба да се подобриме. Малку поголемите ученици засадуваат пролетни цветни насади во училишниот двор и најголемите ученици ги варосуваат дрвцата кои што се наоѓаат во училишниот двор. Ваквите и слични активности продолжуваат да се реализираат и во наредниот период.